Осемникот од вас. Патот ни шумата. По неколку часови одење, патот стана лош и одењето по него толку тежното, што страшилото често се сопнуваше од жолтите камени коцки, кои во овој дел беа прилично нерамни. На одолни места беа испукани, а некаде дури и недостасува, така што тоте мораше да скука преку дупките, додека Дороти се ги заобиколуваше. Што се несло до страшилото, бидејќи немаше мозок, стапнуваше директно во дупките и со сета должина паѓаше преку камените коцки. Но тоа воопшто не го болеше, па Дороти го креваше и повторно го исправаше на нозете, додека тоа заедно со неа од се срце се смееше за својата несреќа. Тука земјата ни одалеку не беше толку добро обработена. Нема мозок. Тука земјата ни одалеку не беше толку добро обработена, како она која оставија зад себе. Куките беа се поретки и поретки, како и овошките. И колку подалеку одеа, крајот стануваше се посиромашен и поосамен. Напладне тие седнаа покрај патот, покрај едно поточе. Тука Дороти ја отвори својата кошница, извади малку леп и му понуди едно парче на страшилото, но тоа ја одби. Јас не знам што е глад, рече страшилото. А тоа е вистинска среќа, бидејќи мојата уста е само нацртана. Кога би го расекол отворот за да можам... А какво било страшилото? Со една нацртана уста. И вика кога би ја расекол устата отворот за да може да јада, сламата со која сум наполнет ќе испадне надвор. И тоа може да го расипи изгледот на мојата глава. И затоа, вика подобро е да си имам само една цртка. Дороти се согласи со него. Затоа само кимна со главата и почна да јаде. Раскажи ми нешто за себе и за својот крај и се обрати страшилото, откако Дороти заврши со јадењето. Тогаш девојчето му раскажа за Канзас, за тоа како е таму, како е се сиво и како силниот ветер ја исфрли дури во оваа волшебна земја на Ос. Страшилото напрегнато слушаше. И потоа рече: Никако не можам да сватам зошто се брзаш да се вратиш назад од овој убав крај во пустата и сива земја која нарекуваш Канзас. Па гледаш, тоа е затоа што немаш мозок, одговори девојчето. Па што живеела? Дороти. Домот кај што живеела, градот или државата, таму кај што живеела се викал Канзас. Гледаш тоа зашто немаш мозок, одговори девојчето, иако нашите куки таму се тмурни, сиви, луѓето се од крв и месо, сепак повеќе сакаме да живееме во нив, отколку во некој друг крај, без оглед колку и да е тој убав. Да. Секаде појди, дома си дојди. Да. Страшилото... Зато дома е татковината? Home sweet home. Страшилото воздивна. Секако, јас тоа не можам да го разберам, рече страшилото. Кога вашите глави би биле исполнети со слама, како што е мојата, тогаш веројатно сите би живееле во убавите краеви и Канзас би бил пуст. Вистинска среќа е за Канзас што имате мозоци. Слушај кај, а кога би било, како би било да ми раскажеш некоја приказна вака додека се одмараме, праша девојчето. Страшилото е погледно. Страшилото ја погледна прекорно и со неодлучен глас одговори: Мојот живот е краток. Ништо не знам, само што ме направија завчера. Воопшто не знам што се случувало во светот претходно. За среќа, кога селанецот ми ја направи главата, прво што ја направи беше да ми ги нацрта ушите, така што можев да слушнам што се случува околу мене. Со него беше уште еден џвакач и првите зборови што ги слушнав беа: Како ти се допаѓаат овие уши? Не секој знае колку убави, одговори тој. Не грижи се, одговори селанецот. И сепак тоа се само уши. И што беше точно. Сега ќе му ги направам очите, рече селанецот. Така ми ги нацрта очите, што му беа готови, почнав љубопитно да гледам, како и се друго околу мене, бидејќи првпат го здогледав светот. Убаво око забележа џвакачот, кој го наблюдуваше селанецот. Синото е вистинска боја за очи. Мислам второто око да го направам малку поголемо, рече селанецот, земајќи повеќе сина боја на четкичката. Така и постапи. И кога второто го око беше готово, гледав многу подобро. Тогаш ми направи нос, уста, но не зборував, бидејќи во тоа време не знав за што служи устата. Беше многу весело да се наблюдуваат, додека ми го правеа телото, рацете, нозете. А кога на крајот ми ја прицврстија главата за телото, бев многу горд, бидејќи почувствував дека не сум ништо полош од другите луѓе. Ке биде прекрасно страшило за враните. За враните, рече селанецот, изгледа како вистински човек. Ох, па тоа е човек, рече соседот, а јас го делев неговото мислење. Селанецот потоа ме зеде под пазува, ме однесе на нивата и ме закачи на еден висок стап на кој ме и најде. Тој и неговиот пријател потоа си замине, ме оставија сам.
Не ми беше мило што ме напушти, ја сакав да тргнам по нив, но не можев да застанам со носете на земјата, па морав да останам и понатаму да висам на стапот. Пред мене се наредија долги и макотрпни часови. Бидејќи бев што туку направен, немав за што да размислувам. Дузина врани и други птици долетува на нивата, но штом ке ме догледа, веднаш бега, мислејќи дека јас сум џвакач. Тоа многу ми годеше, па се чувствував како нека важна личност. Така беше се додека една стара врана не пролета покрај мене и откако добро ми изгледа, ми слета на рамото и рече: се прашувам само дали тој селенец мислеше дека ќе ме измаме на вака невешт начин. Секоја малку паметна врана може да види дека ти си само наполнет со слама. Потоа слета и пред моите нозе почна да кова зрна колку што сака. Кога и другите птици видоа дека јас воопшто ништо не наштети, дојде и тие да колуваат жито, така што за миг се направи цело јато до мене. Бев многу тажен поради тоа, бидејќи се покажав како лошо страшило. Но старата врана ме утеши со зборовите. Лошо ми си безкорисно. Кога само би имал мозо во главата, ти би бил еднаков со луѓето, па дури подобар од многу мина од нивното друштво. Мозокот е единствено што вреди да се има на овој свет, без оглед дали е некој човек или врана. Значи, дали си птица или човек, не е битно. Битно е да имаш мозок, тоа му кажала враната. Кога враните одлета, размислував за ова и одлучив да се обидам да добија малку мозок. За среќа, ти најде и ме симна од стапот. Од твоето зборување заклучив дека големиот ос сигурно ќе ми даде мозок штом ќе стигнеме во Смарагниот град. Јас се надевам, рече Дороти искрено, кога веќе толку ти е битно да го имаш. О, па се разбира дека ми е битно, одговори страшилото. Толку е непријатно кога знаеш дека си будала. Е, тогаш да тргнеме, вече девојчето да побрзаме, му ја подаде кошницата на страшилото. Сега веќе покрај патот не се гледа оградите, а земјата беше напуштена и необработена. Пред вечерта тие стигна до една голема шума во која дрвјата беа толку големи и близо едно до друго, што само нивните гранки се преплетуваа над самиот пат со жолти камени и коцки. Под дрвјата рече си беше мрачно, бидејќи гранките ги спречува сончевите зраци низ нив да пројдрат. Но ова не ги запре птиците, патниците, туку зачекорија право во шумата. Ако патот води во шумата, тогаш сигурно ќе не изведе и од неа, рече страшилот. Ако Смарагниот град е на неговиот до крај, тогаш мораме да појдеме во таа насока, па каде води, нека води. Тоа се подразбира, рече Дороти. Па се разбира, затим и не ми е јасно, одговори страшилота. За вакво откритие, ако е потребен мозок, јас до него никогаш не би дошла. По еден час одење се спушти ногте и тие почна да талкаат по мракот. Дороти не гледаше ни прст пред себе, но тото убаво се сногеше, бидејќи некој кучиња многу добро се сногиат и во мрак, а и страшилото изјави дека гледа како среде бел ден. Затоа Дороти го фати за рака и тргна сосема сигурно по него. Ако зогледаш некаква куќа или место кај што би можеле да преноќиме, рече таа, кажи ми, бидејќи многу е непријатно да се патува во мрак. Малку подоцна страшилото застана. Од десната страна гледаме на кукичка, рече тоа, изградена од дрво и гранки. Сакаш да одиме таму? Се разбира, одговори детето. Малку се изморив. Така страшилото ја поведе низ дрвјата и тие стигнаа до кукичката. Дороти втрча во неа и во едниот ангол најде постела од исушени листја. Таа веднаш се спушти на неа и со тото покрај себе си заспас во сладок сон. Страшилото, кој никош не чувствуваше замор, остана да стои во еден агол во собата, стркливо чекајќи да изгре новото утро.